сигурно овие двајца борат и добро се познаваат. Не би требало да трае многу борбата, оно што е подобар ќе се покаже веднаш. Борбата Сами Салико Лирија и Вранезе Лјузин Лирија. Сами Салико е црвен дрес, Вранезе син. Прв поен за Вранезе. Еве уште два. Скупно 3 спрема 0. Акција на Вранези. Нов поен на Вранези, 4-0 победува. Категорија 500 килограми, душек победа на Данев Драган Балканев. Акција на Вранези, уште два. Ги повикуваме Данилов Крајче Спарта Крујев, Лазаров Владко Бучивјака. Душек категорија 500 килограми. Две минути неполни за крајот, 6-0 води Вранези. Започна борбата во категорија на 50 килограми. Данилов Трајче, Спарта Крујев, Лазаров Главков, Бучи Мјака. Уште еден поен за Вранези, 7-0. Минута и 30 секунди до крајот.
километра, 9.00 и сега му трябва. Отпеден план не е потребно. Най-добре да бъде да технически туз. Пасовски Данев, безпедно, Паладжиев Николчо, Пучим Яка. Ова е крајот, значи победа на поени за Върнези и Мюлзим. Крај на борбата и на душек от категорија 6 кг, победа на Върнези и Мюлзим.